Веќе четврта година по ред во функција е правната клиника на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со тоа на граѓаните им се нуди бесплатна правна помош, а на студентите можност за практична настава. Професор Милица Шутова истакна дека извештаите кои се поднесуваат до Министерството за правда се показатели дека има доста успеси постигнати благодарение на оваа клиника. До сега се работело со околу 50 клиенти. Имаме доста успеси, тоа кажуваат извештаите кои што имаме обврска да ги поднесуваме до Министерството за правда. Имаме повеќе случаи кои што се завршени и се надевам и сум оптимист дека понатаму се повеќе и повеќе ќе се зголемува бројот, односно интересот на граѓаните и ќе можеме да им, значи, помагаме при решавањето на нивните правни прашања, без оглед дали станува збор за управна постапка или станува збор за одредени други прашања кои што влегуваат во доменот на правната заштита. За разлика од Универзитетската правна клиника во Штип, онаа во Загреб работела со околу 200.000 предмети. Својот вистински врв го достигнува со влезот на државата во Европската Унија, вели професорот Узелац, оти тогаш се променети и доста закони. Pružanje pravne pomoći u sudskim postupcima. Ако гледаме развојот на правото за бесплатна правна помош, можеме да видиме дека развојот на транзицијата беше во период во кој дојде до пад во квалитетот на пристапот за заштита. Тогаш само што започна изградбата на еден функционален систем. Ние, за да можеме да влеземе во Европската Унија, моравме да промениме неколку закони. Законот за бесплатна правна помош на почетокот не функционираше најдобро се до неодамна. Ама со пристапот кон Европската Унија, не треба само да се променат законите, треба истите да се применуваат на дело. Javne uprave također uključili u pružanje pravnih savjeta. Франција веќе подолго време се грижи за социјалната заштита на своите граѓани, вклучувајќи ги мигрантите. La France. Значи, Франција има една долга традиција на заштита, социјална заштита и на младите, и на повозрасните, но исто така и на мигрантите, и се надеваме дека тоа е една традиција која што ќе продолжиме да ја одржуваме. Que les Français espèrent. Денеска на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип се одржа 10-тата по ред меѓународна научна конференција „Општествените промени во глобалниот свет“.